Во 2012 година ја напишав вистината за вечност. Таа започнува вака. Се сомневав, но кога ми ја покажа си реков, може би на вистина е бесконечна. Гледајќи го во очите се запрашав. Што ќе се случи кога луѓето ќе ја дознаат вистината? Кога ми ја откри тајната за вечноста, ми ја даде најтешката задача. Да ги кажам пораките од далечното минато, сега, за да патуваат во иднината. Помислив, ќе ми се подсмеваат неверниците, а тој со мисла ми одговори. Вистината од секогаш постои, чиста и непроменлива. Јас ќе ти ја кажам, но таа не е за тебе, туку за оние кои доаѓаат по тебе. Треба да бидеш храбар и да ја кажеш. Пораките кои ви ги испраќам, секогаш најпрво ги исмевате, потоа ги прогонувате оние кои ви ги носат, за на крајот, кога ќе откриете вистината, засрамено да ги прифатите. Бог не е во силата, тој е во вистината. Сега ќе ви кажам за една вистина која се случи во далечната 1986 година, пред 33 години. Мојот дедо живееше во Калифорнија, а јас имав животен сон, еден ден да поидам во Калифорнија. Целото детство го поминав со тој сон. И се случи еден ден мојот дедо да ми помогне да извадам виза и да поидам во Калифорнија. Мојот дедо беше еден од најдобрите студенти после Втората светска војна, но бидејќи се бореше за независна Македонија, избега од тогашна Југославија за да не заврши на Голи оток. И добар дел од животот помина во Беломорска Македонија. Целата фамилија знаевме дека тој е мртов, бидејќи никогаш не се јави. А потоа на големо изненадување, еден ден се јави и кажа дека е жив. Не смееше да влезе во Југославија и затоа не повика во Солун. Појдовме сите таму, стотина луѓе за да го видиме. Емоциите беа измешани, некои плачеа, некои се радуваа. На среќата немаше крај. Тој работеше за најмоќната служба на светот, ЦИА. Ми кажуваше како започнал да работи за ЦИА. Во тоа време, бидејќи бил бегалец во Беломорска Македонија, имало американски бази каде што се запознал со некои луѓе. Кога виделе колкава љубов носи за својата Македонија, му предложиле да работи за нив. Тој го прифатил тоа, бидејќи му било ветено нему и на луѓето со него, дека таа борба всушност ќе биде борба за обединување на Македонија и дека Македонија ќе биде цела, со Егејскиот, Вардарскиот и Пиринскиот дел. А токму тие требало да помогнат во тоа обединување. Тој верувал во тоа со целото свое срце, бидејќи немаше друга татковина каде да се врати. Токму затоа тоа го работел со многу љубов, безпрекорно, лојално, безпоштедно. Формирал група од истомисленици и станал шеф на група за Балкан. Дење и ноќ е бил по шумите, влегувал во Југославија, во Бугарија и животот го ставал постојано на коцка. Живеел со тој сон. Легнувал и станувал со мислата дека Македонија еден ден ќе се обедини. Тој ми рече вака. Тие ми ветија дека ќе обединат Македонија. Но годините поминуваа, а обединувањето наше бегаше далеку од нас. Тогаш еден ден се случи чудо. Мојот предпоставен кој ми го вети тоа, ме викна и ми рече:
Смиљане, јас сум тешко болен и наскоро ќе заминам на тој свет, но носам една голема грудка, голема тежина во душата поради гревот кој го имам кон тебе. Те викнав за да ти кажам и да те замолам да ми простиш, бидејќи тој товар сега толку ми тежи што не можам да го носам со себе на оној свет. Затоа ќе ја прекрашам заклетвата дадена на нашата служба и ќе ти ја кажам целата вистина, за да тргнам барем дел од товарот. Ти секогаш ми беше верен и лојален, а јас цело време те лажев. Ти ветив дека ќе ја обединиме Македонија, но спротивно на тоа, добро знаев дека тоа никогаш нема да се случи. И не само тоа, туку ние секогаш работевме на тоа целосно да ја уништиме Македонија, бидејќи Македонија е прво создадена држава во Европа. Од сите православни земји, најважна ни беше токму Македонија, бидејќи на тој простор ќе се појави чудо со божествена сила, која е над сите природни закони и целиот свет таму ќе дојде да го види тоа. Затоа и нашиот најголем команден центар во светот планираме да го изградиме токму таму. Најаките корени се на таа земја. Се е започнато од Македонија. Целата митологија и историја и се она што се представува дека е на вашите соседи, сето тоа е лага. Ние тоа добро го знаеме. Но ако дозволиме Македонија да застане на пиедесталот на светската историја, тогаш најголемата земја на светот, Русија, која ни е вечен непријател, ќе ги добие сите придобивки. Русите потекнуваат од Македонија, од војската на Александар Македонски. Доколку тие земји православни се обединат, тие повторно ќе го владеат целиот свет. И токму затоа ќе мораме да направиме нешто со кое ќе ги победиме словените и православните. Веднаш по Втората светска војна, Черчил сакаше да направи Трета светска војна, со која ќе ја поделиме Русија и ќе ги земеме незините ресурси и богатства. Но кога ги измеривме силите, Рузвелт не се сложи на тоа. Силите беа во возила, во опрема, во авиони, во тенкови, подморници и во жива сила на нивна страна. Тие беа многу понадмоќни. Со самото тоа, ние ќе ја изгубевме војната. Ние свативме дека словените со војна не можеме да ги уништиме, бидејќи нивните етички, морално, семени вредности се на многу високо ниво. Токму затоа одлучивме на друг начин да ги победиме. Направивме стратегија како незабележително тие самите себе да се уништат. Човековиот мозок е склон кон промени и доколку таму им посадиме хаос, ние многу лесно и незабележително ќе им ги замениме нивните вредности со лажни вредности и ќе ги принудиме да веруваат во лажните. Ќе ги индоктринираме со најниските вредности кои не му доликуваат на човек и на тој начин ќе им ги подметнеме во нивните глави како да се доблести. Пијанството, наркоманијата, развратот, омразата, гневот, подлоста, дрскоста. Ќе ја подражуваме и величаме секоја неморалност, неправедност, лага, измама, предавство. Ќе направиме од нив циници, вулгарни луѓе, космополити, ЛГБТ, педофили,
честност, праведноста и почита ќе ги претвориме во предмет за подсмев. На тој начин ќе ги разнишаме генерација по генерација. Акцентот секогаш ќе го ставаме на младите. Ќе им ги земеме луѓето во детството и адолесценцијата, ќе ги деморализираме и ќе ги препуштаме на разврат и ќе ги обесчестиме. Меѓу нив ќе го шириме непријателството помеѓу народите, меѓу етничката омраза, шовинизмот, сепаратизмот, за во секое време да можеме да предизвикаме војна помеѓу народите. Книжевноста, кината и театрите ќе ги прославуваат најниските човечки инстинкти. Ние на секаков начин ќе ги поддржуваме сите оние кои ќе шират и ќе садат во човековиот разум култ кон сексот, насилствата, садизмот и предавствата, со еден збор, секоја неморалност. Моите шефови велеа, тоа што не може да се купи со пари, може да се купи со повеќе пари. Ќе ги фрлиме сите пари што ги имаме и ќе отпечатиме колку и да ни треба, бидејќи и без тоа ги печатиме без покритие. И без тоа целиот свет се поклонува на нашата валута, која нема покритие со злато. Во системот на управување со државата, ние ќе предизвикуваме хаос и неред. Активно и постепено, но незабележително, ќе го помагаме деспотизмот на службениците, корупцијата и непринципијалноста. Ќе формираме невладини организации, а потоа во нивните држави ќе наоѓаме истомисленици, наши сојузници, поможници кои добро ќе ги плаќаме преку тие невладини организации. И тие ќе ја завршат целата работа. Секогаш ќе бараме подкупливи, сервилни луѓе на кои лесно ќе им подметнеме криминал, за кои ќе обезбедиме материјални докази, со кои ќе ги оценуваме доколку откажат послушност. Во политиката, токму такви луѓе ќе подметнеме. Ќе подметнеме пратеници, министри, премиери, преседатели, и се она што е потребно за управување на државата. Првите два ешалона ќе бидат наши и секогаш ќе владееме преку нив. Идејно и духовно ќе ги ослабнеме генерација по генерација и постепено, но целосно и неповратно ќе им ја изгаснеме националната свест. Луѓето нема да можат да го сватат тоа. Само малкумина ќе се разбудат и ќе го дигнат гласот. Многу мал број на луѓе ќе откријат за верата, но ние таквите луѓе ќе ги доведеме во безизлезна ситуација, ќе ги клеветиме, ќе се подсмеваме со нив, ќе ги прогласиме за отпадници во општеството и ќе најдеме начин како да ги тргнеме за да ја сокриеме вистината. На овој начин тие сами ќе се уништат. И нема да помине многу време. Ова ќе се случи, ми кажа мојот претпоставен, речи дедо ми. Меѓу другото, мојот дедо ми кажа и нешто кое за мене тогаш беше непоимливо. Ми кажа дека тие работели на тоа да го загадат просторот, воздухот и земјата, по пат на ионизација и внесување на материи кои ќе предизвикаат PM честички. Нивниот план бил да ги уништат сите кои живеат на тој простор. Најлошото од се она што го планираме е голема воена сила да влезе во Македонија и оттаму да предизвикаме конфликт со најголемата земја во Европа и таа да ја нападне Македонија, а всушност да си го уништи коренот од каде што потекнува. А потоа да седнеме со нив на преговарачка маса и да ги поделиме сферите на влијание, да го поделиме светот.
ќе најдеме заедничко решение за да ја спречиме Третата светска војна. Но се ќе биде доцна. Ќе ја жртвуваме Македонија. Македонија и незиниот народ ќе бидат колатерална штета. Кога мојот претпоставен ми го кажа сето ова, бев толку шокиран и изненаден, што едва ја најдов вратата за да излезам. А следните 3 дена ми течеа солзи како на мало дете, бидејќи се чувствував изневерен од оние за кои направив се и им го подарив животот. Не можев да се соземам од сознанието дека сето она за кое што се борев и на што го посветив целиот мој живот, всушност било лага, ми рече мојот дедо. Зашто сега гледајќи ме тагуваш? Бог не дава искушенија кои не можеме да ги надминеме. За се има решенија. Токму и поради ова постојано велам. Не постојат неодговорени прашања и нерешливи проблеми. Откако дедо ми ја кажа целата вистина, ми откри начин како можеме да ја спасиме Македонија. Тој ми рече: и тогаш одлучив и без тоа целиот живот го посветив на Македонија. Повеќе од 30 години не можев да се вратам во Југославија. Со години се криев за да не ме убијат, само затоа што се борев за независна Македонија. Не можев ни да си го видам семејството. Со години не се ни јавив на моите најблиски. Сите знаеа дека сум мртов. И без тоа сега повеќе немам што да изгубам. Изгубив многу. Затоа ќе направам се што треба за да ја помогнам на мојата Македонија. Мојот претпоставен го јадеше голема грижа на совест на смртната постела и за да си олесни, на крајот ми го кажа и ова. Ти многу добро знаеш дека ниедна информација од нашата служба не смее да излезе. Доколку излезе, тој што ќе ја каже ќе биде ликвидиран. И не само тоа, акцијата ќе биде сопрена. Тоа се нема случајно досега, бидејќи ние со години внимателно работиме на одредени акции и токму ова што ти го кажувам ќе се случи после 60 на години. Но доколку целата акција биде откриена и јавно кажана, во последен момент нашата служба ќе ја сопре таа акција и ќе го измени планот. Доколку најдеш доверлив човек кој ќе го направи тоа во последен момент, ќе ја спасите Македонија, а и целиот свет од Трета светска војна, која би била и последна. Ми рече дедо ми и продолжи. Морам да ти кажам дека мојата намера беше сето ова јас да го ставам на хартија и да го објавам. Но кога службата дозна за таа моја намера, кај мене испрати агенти кои со пиштол во чело ми се закануваа дека не смеам да објавам ништо во врска со мојата работа поврзана со нив. Морав да им ветам дека долги години ниедна информација поврзана со службата нема да излезе од мене. Затоа сето ова, што тој тогаш ми го кажа, сега јас тебе ти го оставам како аманет. Јас знам дека до тогаш нема да постојам. Затоа го оставам во твои раце. За преку тебе да си го реализирам животниот сон. Сега кога ќе се вратиш во Македонија, чувај ја оваа тајна. Седни, читај многу книги, собери знаења и стави ја оваа вистина на хартија, но парафразирано, се додека не дојде моментот кога јавно ќе ја кажеш. А тогаш, кажи ја храбро и сите ќе видат дека некој однапред многу добро знаел што се е планирано. Чувај го аманетот и кажи го точно после 33 години. И тогаш најголемата служба ќе го смени својот план и нема да го направи она на кое работеше 60 на години. Знај дека ќе дојде и време кога сите соседи ќе се обединат против вас. Токму затоа направете паметници во чест на оние кои животите ги дадоа за слободата и никогаш не и се израдуваа. И направете се што е потребно
за да ја разбудите националната свест кај македонскиот народ. Само така ќе ја спасите Македонија и целиот свет. Направи го тоа за мене, за моја љубов. Бидејќи кога ќе умрам, од моите мртви усти ќе се чита зборот Обединета Македонија. Тогаш ќе се појави човек кој храбро ќе го поведе македонскиот народ и ќе ја спаси Македонија, но и целиот свет. Целиот свет е во рацете на народите кои живеат на тој простор. Ако ја спасите Македонија, ќе го спасите светот. Јас целиот живот се борев за Македонија. Еден ден да ја видам како независна и обединета. И никогаш не се откажав, бидејќи неизмерно ја сакам Македонија. Ми кажа мојот дедо, а потоа му потекоа солзи. Бидејќи се ослободи од нешто кое го носел долги години. А потоа ми рече, дојди на мојот гроб, кажи го она што ти го кажав, а потоа нека се започне од Македонија. Тогаш, на мои 22 години, во 1986 година, не можев ништо друго да сторам освен да му верувам, бидејќи беше тој наш идол, на сите во нашата фамилија. Аманетот остана да го чувам 33 години. Тогаш тоа нешто јас го качив на мојот грб и го носев 33 години, се до овој момент за да ви го кажам. Бог не дава искушенија кои не можеме да ги надминеме. Не постојат неодговорени прашања и нерешливи проблеми. За се има решение. Се што е од човек е за човек. Борбата е нужен услов за победа. Борбата која доаѓа од срцето и е водена од љубовта, не знае за пораз. Токму и затоа честопати ви велам да се засакаме сите ние, македонци, албанци, турци, срби, роми, власи, бошњаци и сите кои живееме на овие простори, сите народи еден за друг, да се засакаме за да постоиме. Ниедно зло не може да одолее на љубовта. Сите ние ќе умреме, но никој од нас во тоа вистински не верува. Ние мислиме дека тоа им се случува само на другите. Но зошто да умреме во најстрашни маки и болки, гледајќи како покрај нас умираат нашите најблиски, нашите сакани, нашите деца, родители, браќа, сестри, роднини и пријатели? Мораме да бидеме свесни дека сите ние ќе умреме во миг, на најстрашен начин, доколку не се освестиме и не се разбудиме. Злото се надвиснало над нашата земја и тоа нема да сопре доколку ние не го сопреме. Зошто да дозволиме една голема сила својата среќа да ја гради врз несреќа на сите народи? Да го победиме нивното зло со нашата љубов. Да го уништиме нивното најмокно оружје за кое потрошија милиарди за да не снема, со нашето најсилно оружје – љубовта. Господ Бог ни испраќа пораки. Доколку ние ги разбереме и ги спознаеме, тогаш ќе ја спасиме Македонија. Најтешката задача сега е кај македонците. И затоа сме последни. Мораме да го спасиме светот. Токму затоа ова се случува сега во Македонија и не случајно е кажано во Светото писмо. Првите ќе бидат последни, а последните ќе бидат први. Затоа радувајте се на овој момент кога сме последни. После злото иде добро. Потребно е само да се засакаме, да се обединиме за да постоиме. Токму она што ќе го направиме, што ми беше кажано, ќе иницира нешто кое целиот свет ќе го види. Ако го сопреме злото, тогаш целиот свет ќе дојде во Македонија на поклонение.
да го види тоа чудо кое не може да го направат заедно сите политички светски лидери. А ќе го направи една мала земја која има огромна љубов за целиот свет и се ќе започне онаму каде што завршило. Со тоа сонот на мојот дедо ќе се оствари после 23 години од неговата смрт. Тој посмртно ќе го спаси светот од Трета светска војна. Свесен ли си за моите што имаш? Имаме мог да го менуваме правецот на движење на работите и да добиеме се што ќе посакаме. Судбина сама по себе не постои. И ако се случи нешто случајно, тоа некој многу добро однапред го смислил. За оние кои веруваат, ниту еден доказ не е потребен. За оние кои не веруваат, ниту еден доказ не е доволен. 33 години носев товар и парафразирано ви го открива во моите дела и моите молитви. Но малкумина прогледавте и ја видовте вистината. Сега, откако ви го кажа, ќе ви речам само, до денес ве мислев сам, од денес мислете моја вие. Некои моменти во животот се случуваат во миг, но се паметат целиот живот. Токму тоа се случи во 1986 година, пред 33 години, кога мојот дедо ми остави аманет, кој јас го оставам во моето дело, љубов се викам. Мојот дедо го нема веќе. Долги години како е заминат во вечноста. Но ова што го правам за него. За љубовта која имаше кон нашата татковина и за љубовта која тој ми ја всади. Верувам дека сега гледа таму некаде одозгора и се радува на вистината која вас ви ја кажува. Се има крај. Она што го викаме почеток најчесто е крај. Крајот е местото од кое тргнуваме.